Протопост, земјата на пръстениците. Земјата на пръстениците. Четворицата патници срекно го помина остатокот од патот ни шумата и кога излега од незината темница, пред себе догледа еден стрмен рид, кој од врвот до подножијето беше целиот во грамадни камења. Тука нема да биде лесно да се скачеме, рече страшилото. Но како и да, ние мораме да поминеме преку ридот. И така тоа тргна прво, а другите по него. Рече се искачеа на првата карпа, кога слушна како еден груб глас им довикна. Назад! Кој си ти? Праша страшилото. Тогаш една глава се појави преку карпата и истиот глас рече. Овој брег ни припаѓа нам и ние не дозволуваме никому да помине преку него. Но ние мораме да поминеме од другата страна, рече страшилото. Тргнавме во земјата на прстениците. Но нема да одите, одговори гласот и од зад карпата се појави чуден човек, што почуден во животот нема видено. Телото му беше сосема кратко и дебело, главата за рамнета на темето стоеше на врат кој беше целиот збрчкан, но воопшто немаше раце. И страшилото кога го виде ова не се плашеше дека едно вакво беспомошно существо ќе може да ги запре да се искачат на ридот. Затоа рече, жал ми што нема да постапиме по твојата желба, но ние мораме да поминеме преку овој рид, па сакал ти или не. И страшилото тргна храбро напред. Брзо како молња, човековата глава летна напред, а вратот му се истужи, се додека врвот од главата кој беше рамен, не го удри страшилото среде телото, поради што ова се стркала низ ридот. Страшилото значи се стркала назад. Речи си, со истата брзина со која се издолжи, главата повторно се вовлече во телото, а човекот почна подмолно да се смее зборувајќи. Нема да ти биде толку лесно колку што си мислиш. Силната смеја во хор се разнесе за другите карпи и Дороти виде стотици, без раце, удароглавци, наредени долж целата планина, по еден за секоја карпа. Лавот многу се разлути поради смејата предизвикана од незгодата која го снајде страшилото и рикајки силно тој јурна низ брегот како стрела. И повторно една глава брзо се издолжи и големиот лав полета тркалајки се низ ридот како да го имаше погодено топовско бјуле. Дороти се страчи му помогна на страшилото да се исправи на нозе, а лавот прииде до неа чувствувајки се како смелен и рече: «Нема никаква смисла да се бориме против луѓе со вакви глави. Никој жив не може да им се спротистави». «И по што ќе правиме тогаш?» праша таа. «Викни ги крилистите мајмони», предложи лимениот дрвосечач. «Си уште докрај него искуреси своето право да им наредуваш». «Одлично», рече девојчето, поставајќи златната капа на главата, ги изговори волшебните зборови. Мајмоните брзо дојдоа како и секогаш и за неколку минути целата дружина стоеше пред неа. «Што наредуваш?» ја праша кралот мајмон, длабоко поклонувајќи се. «Пренесете ме преку ридот во земјата на прстениците», одговори девојчето. «Тоа ќе биде сторено», рече кралот и одеднаш крилистите мајмони ги зграбеа четворицата патници и тото во своите раце и полетеа со нив нагоре. Додека поминуваа преку ридот, удароглавците урлаа на цел глас од бес, пружајќи ги своите глави нагоре, но не можеа да ги дофатат крилистите мајмони, кои ги пренесаа Дороти и незините пријатели преку ридот и ги спуштаа на прекрасната земја на прстениците. Ова беше последен пат што не повика и рече водачот на Дороти. Затоа збогум и нека те следи среќата. Збогум и многу ви благодарам, му одврати девојчето, а мајмуните се вивна во воздухот и за миг исчезна во облаците. Земјата на прстениците изгледаше богата и среќна. По неа се протегаа непрегледни полиња, неуздријана пченица, низ која поминува убави патишти и жубореа потоци со цврсти мостови преку нив. Оградите, куките и мостовите се беше обоено во светло-црвена боја, исто како што беше во земјата на палчињата, се во жолта боја, а во земјата на џвакачите во сина. А прстениците, кои беа мали и дебели, изгледа буцкасто и добродушно, носеа црвена облека, по оваа боја многу се разликуваше од зеленилото на тревата и жолтилото на пченицата. Мајмуните ги спуштеа во близина на една селска куќа и четворицата патници дошета до неа и тропна на вратата. Вратата отвори домакинка и кога Дороти побара за јадење, таа на сите им даде добра вечера, изнесувајќи пред нив три различни торти и четири видови колачи, како и полн бокал со млеко за тот. «Колку има од тука до замокот на Глинда?» праша девојчето. «Замокот не е далеко», одговори жената на селанецот. «Тргнете само по патот кон југ и набрзо ќе дојдете до него».
Заблагодарувајќи се на добрата жена, тие повторно тргна и помина преку полињата и убавите мостови, додека пред себе не здогледа еден прекрасен замок. Пред вратничката стоја три млади девојки, облечени во убави црвени униформи, обрабени со златни нишки и кога Дороти им се доближи едната од нив и се обрати. Зошто дојде во земјата на југ? Да ја видам добрата волшебничка која владае тука, одговори таа. Ке сакате ли да ме одведете кај неа? Прво кажи ми како се викаш, а потоа ќе прашам Глинда дали ќе сака да те приме. Ти им кажа кои са и девојката влезе во замокот. По неколку мига таа се врати и рече дека Дороти и незиното друштво може да влезе внатре. Глинда ја исполнува желбата на малата Дороти. Чао. Нема чао, продолжуваме. Пред да излезат пред Глинда, прво ги одведува во една ода од замокот, каде Дороти се изми и ја исчешла косата. Лавот и истра се прошината од гривата. Страшилото ја дотера својата слама, кога што можеше подобро, а дрвосечачот го измазни лимот и добро ги подмачка своите зглобови. Кога убаво се дотера, тргна по девојките, војници во една голема сала, во која волшебничката Глинда седеше на престолот од рубини. Таа им се пристори прекрасна и млада. Косата ѝ беше со црвена боја и паѓаше преку рамењата во цели потоци од кадреци. Фустанот ѝ беше сосема бел, а очите сини, кој љубезно го гледа малото девојче. Што би сакала да сторам за тебе, дете моја, ја праша. Дороти ја раскажа на волшебничката целата своја приказна, како циклонот ја донесе во земјата на Оз, како ги најде своите другари, како и за чудните доживувања кои ги доживеа со нив. Моја најголема желба сега е, додаде таа, да се вратам во Канзас, кај тетка Емичичко Хендри, бидејќи тие сигурно ќе мислат оти нешто страшно ми сима случено, а тоа ќе натера да облече црни на замена, а доколку жетвата ова година не е подобра од претходната, сигурна сум дека Чичко Хендри нема да може да ја исполни желбата. Глинда се наведна напред и го бакна сладкото исправено кон неа лице на нежното девојче. Нека е благословено твоето мало срце, рече таа. Сигурна сум дека можам да ти го покажам патот по кој ќе се вратиш во Канзас, а потоа додаде. Но ако го сторам тоа, тогаш ќе мораш да ми ја даде златната капа. Со задоволство, рече Дороти. На вистина, мене и без тоа повеќе нема да ми биде потребна, а кога тебе ќе ти ја дадам, ќе можеш да бараш од крилистите мајмуни да ти исполнат три желби. Јас мислам дека токму тие три нивни услуги ќе ми бидат потребни, одговори Глинда смејки се. Тогаш Дороти ја даде златната капа, а волшебничката му се обрати на страшилото. А што мислиш ти да правиш кога Дороти ќе замине од нас? Па јас ќе се вратам во Смарагниот град, одговори тоа, бидејќи осми го остави да управувам со него, а народот ме сака. Единствено што ми задава грижи е тоа како ќе поминам преку удароглавците. Со помош на златната капа, ќе им наредам на крилистите мајмуни да те пренесат преку вратата на Смарагниот град, рече Глинда, бидејќи би било срамно да се лиши народот од еден ваков добар владател. Дали сум навистина прекрасен? Праша страшилото. Ти си необичен, одговори Глинда. Како необичен? Па не е како секој друг, значи малце е поразличен. Свртувајќи се кон лимениот дрвосечач, таа го праша. А што ќе биде со тебе кога Дороти ќе ја напушти ова земја? Тој ќе владее со палчињата. Тој се потпре на својата секира, замислувајќи се за миг, потоа одговори. Палчињата се многу љубезни кон мене и бараа да останам кај нив и да бидам нивни владател по смртта на злобната волшебничка. Јас ги сакам палчињата. И ако само можеш да ме вратиш во земјата на запад, јас со задоволство би бил нивни владател, дури сум жив. Мојата втора наредба на крилистите мајмуни, рече Глинда, ќе биде жив и здрав да те пренесат во земјата на плочињата. Твојот мозок не изгледа толку голем како на страшилото, но ти си поблескав од него, кога си добро исполиран. И јас сум сигурна дека со плочињата ќе управуваш мудро и добро. Потоа волшебничката го погледна големиот лав и го праша, откако Дороти ќе се врати во својот дом, што ќе биде со тебе? Преку ридот на удароглавците, одговори тој, се протега една стара, гораста шума и сите ѕверки кои живеат во неа ме избра за свој цар. Ако само можеш да ме вратиш во таа шума, јас сретно ќе го проживам животот во неа. Мојата трета наредба на крилистите мајмуни, рече Глинда, ќе биде да те пренеса до твојата шума. А кога ќе сите магии ги потроши за да им ги оствари желбите. А кога ќе ја исцрпам волшебничката моќ на златната капа, ќе му ја дадам на кралот на мајмуните, за да може тој и неговата дружина да бидат слободни за секогаш. Страшилото, лимениот дрвосечач и лавот потоа се срце за благодарија на добрата волшебничка на незината љубезност, а Дороти воскликна: Твојата добрина е навистина рамна на твојата убавина.
Но ти не ми кажа како да се вратам јас во Канзас. Сребрените челички што ги носиш на нозете, ке те пренесат преку пустината, одговори Глинда. Само ако ја знаеш нивната волшебна мок, можеше да бидеш дома уште првиот ден по доаѓањето во оваа земја. Но тогаш јас ке го немав мојот неверојатен мозок, извика страшилото. Можев целиот свој живот да го поминам на нивата на оне селанец, набиен на стап. А јас ке го немав моето прекрасно срце, рече лемениот дрвосечач. Целиот ригиосан можев да останам во шумата се до судниот ден. А јас целиот... Последен ден од животот. А јас целиот живот ке морав да останам страшливец, изјави Лаот. И ниту еден звер во шумата никогаш немаше да имам глас збор за мене. Сето тоа е точно, изјави Дороти. И мене ми е мило што им бев од помош на сите овие добри пријатели. Но сега, бидејќи на секого му исполната неговата милена желба, и бидејќи сите се задоволни со кралствата со кои ќе владеат, јас би сакала да се вратам во Канзас. Сребрените чевлички, рече добрата волшебничка, имаат волшебна мок. А најчудната нивна карактеристика е во тоа што оне кој ги носи може во три чекори да го пренесат до било кое место на светот. А секој од овие чекори може да се направат за миг. Ти само треба да тропнеш со петите една од друга три пати и да им наредиш на чевличињата да те принесат до местото во кое што сакаш да одиш. Ако е веќе така, рече весело девојчето. Ќе побарам веднаш да ме принесат во Канзас. Та го прегрна Лавот околу вратот и го бакна, милувајќи ја нежно неговата голема глава. Потоа го бакна лемениот дрвосечач, кој толку лееше солзи, што беше крајно опасно за неговите здлобови. Но наместо да се поздрави со страшилото, бакнувајќи го во неговото со бој на цртано лица, таа го зеде во преградка мекото исполнето со слама тело и почна да го милува, расплакувајќи се поради ова тажна разделба со своите сакани друга. Добрата Глинда стана од престолот од рубини за да го бакне девојчето при разделбата, а Дороти се заблагодари на незината љубезност. Потоа Дороти го зеде свечено тото во преградка и велејќи им последно с Богом, три пати удри со петите, една од друга и рече: «Носете ме сега кај теткема». У истиот миг таа се најде во воздухот и почна да лета толку брзо, што единствено можеше да го види и почувствува ветерот кој свиреше покрај ушите. На сребрените чевлички не им беше потребно повеќе од три чекори и таа нагло застана, што преди да си дојде на себе, се преврта во тревата неколку пати. Најпосле седна и погледна околу себе. Ов, зарем е можно, воскликна. Таа се најде на земја среде широка канзашка прерија. И точно пред неа стоеше новата куќа на чичко Хенри, која изградил, бидејќи старата однесе циклонот. Чичко Хенри ги музеше кравите во дворот пред амбарот и тото, скокајќи од незината преградка, потрча кон него радосно лајки. Дороти се исправи на нози, виде дека е во чорапи. Сребрените чевлички има испаднато во текот на летот низ воздухот, губејќи се во пустината за секогаш. Тетка има само што имаше излезено од куќата да ја полеа желката, кога го крена погледот и виде како Дороти трча кон неа. Мило моја дете, извика таа, прегрнувајќи го малото девојче и обсипувајќи го лицето со бакнеш. Од каде се појави ти? Од земјата на Ос. Рече Дороти сериозно. А еве го и тото со мене, и ов теткиче моја. Колку ми е мило што повторно сум дома. Чао, супер беше приказа. Заврши книгата цела, последна.